Распукани дзидови влага и електрична инсталација која е потенцијална опасност. Ваква е состојбата во домот на семейството Калеш и Војнджикова, 8 месеци по поплавите кои зафатија делот Скопскиот регион. Велат куќата ќе им се распаѓа. Водата која излегува од подрумот ја црпеле со канти за да не влезе дома. За дождот кој се слевал под зидовите, сведочат пукнатините кои се шират. Во неколку соби од внатре се гледа небото. Еве со рака тоа. Чекни, Е. Еве, види како се отвара, види, види. Во скромната куќа живеат Азизи и Незината Керка. Сопругот починал пред неколку години и сега се оставени сами. Во моментов се сместени во домот Томе Стефановски Сеник, но ако се врата дома, стравуваат дека кровот ке им се урне врз глава. Има, има се шират, се шират пукнатани се повеќе се шират, повеќе се појавуваат, повеќе се појавуваат. У саатот е пукнато, кај саатот. Тука кај сигурачите натре видовте сами, пукнато е. Кај сме ми ја, э, струјата да ја уклучам, да падне плочата и да не ке не фати. На е може да ке не фати. Од каде да знам кога ќе ке, когаш ке се руши ова? Порачаа министерот за Трути и социјална политика Ибрахим Ибрахими да дојде лично да се увери за условите во кои треба да живеат. Од државата добиле нешто повеќе од 2000 евра, но не знаат што да прават со тие пари, бидејќи со нив може само да се санираат помалите штети. На ова куќа ништо не се може. Да беше само за поправење, ја би седела тука. За мачкење нешто. Ја не би искочила, ја сам искочила што беше резично. Рокот според кој раселините треба да ги напушта домовите истече на 1 април. Од министерството вела дека тие може да ја констатираат состојбата на терен, но не се одговорни за санација на куќите бидејќи тоа е обврска на собствениците. Во конкретниот случај за лицата кои има решение за сместување во горе наведените установи, подобиените податот од страна на надржни институции е констатирано дека сите лица се обезштетени во висина со преценетата материјална штета и дека решението за нивно сместување во постечките установи согласно заклучоците на владата на Република Македонија престанува на 31. март 2017 година. Според дописот, Министерството повеќе нема да ги покрива трошоците во домовите во кои се сместени раселените лица. Во два дома во моментов згрижени се 125 лица.